Dobar den, dnevnik na Katri. Gradonačelnikot na Kriva Palanka Arsen Čoliksovski najavi deka ke započne izgradbata na fikalna kanalizacija v urbani odel na opštinata vo naselba Маневци. Средства за изградба на канализационната мрежа во Дурачка река во урбаниот дел од населба Маневци се обезбедени од страна на Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделието и руралниот развој, а ќе биде изградена канализација во должина од 1,5 километри. Истата ќе се гради во рамки на трите проекти за изградба на канализациона мрежа со ревизиони шахти и пречистителни станици со вкупна должина од 7,7 километри. Покрај во урбаниот дел од градот на локалитетот покрај Дурачка река во населбата Маневци, каде наскоро ќе отпочнат градежните активности, се работи во село Мождињак, во должина од околу 5,5 километри и фекална канализација во село Длабочица, со должина од околу 700 метри, каде работите се во напредна фаза. Во руралниот развој, како што најави пред неколку ваши емисии, значи канализационниот систем во село Мождињак се доформува со тие 5,5 километри и во напредна фаза е на работа. Исто така канализационниот систем во село Длабочица се работи и сега го почнуваме канализационниот систем во урбаниот дел на Маневци, во населбата Маневци, каде што треба да почне да се работи. Вкупната вредност на проектите е 18,5 милиони динари без ДДВ. Градоначалникот апелира жителите на овој район од градот, каде ќе минува трасата на мрежата, да се воздржат од ситно собственички односи и да не ја попречуваат градбата. Во оваа прилика би сакал на вистина да се обратим и до граѓаните кои живеат на овој дел, затоа што добар дел од нив имат на некој начин приграбено дел од државното земјиште и прават спорови. Ќе ги молам да се повлечат, го користиле тоа земјиште некој времено, треба да се повлечат, она што е, што спаѓа во речното корито, што е државно земјиште, е државно, ние тука и во најголем дел поминува канализационниот систем. Од друга страна, ова го правиме и во интерес на граѓаните. Затоа, еве, ќе ги замолам да не прават проблеми, пречки и на изведувачите, и на оние кои ги размеруваат овие површини, да добиеме нов канализационен систем. Воедно, постои добра шанса да се направи пат тука, врста канализација, кој пат ќе го користат. Алексос истакна дека поради дотраеноста на патниот правец од Крива Паланка кон населбата Маневци, постои можност врз трасата на канализацијата да се изгради пат кој ќе представува така наречено бајпас решение и ќе овозможи подобро и побезбедно сообраќање на овој дел од градот. Дирекцијата за заштита и спасување согласно Законот за заштита и спасување и Законот за шумите презема мерки и активности за превентивно делување во врска со заштитата од можни шумски пожари и други пожари на отворен простор во наредниот период. Согласно тоа упатуваат апел до граѓаните да внимаваат при палење на оган на отворено. За поуспешна заштита од настанување на евентуални пожари, Дирекцијата за заштита и спасување известува дека со зголемување на надворешните температури и настапување на сушниот период е зголемена и опасноста од настанување на шумски пожари и други пожари на отворен простор и дека ваквата состојба наложува поголема будност на сите граѓани и субјекти во заштитата од пожари. Како необходни мерки за намалување на опасноста од настанување на шумски и други пожари на отворен простор, Дирекцијата за заштита и спасување ги посочува следниве предупредување до сите граѓани на Република Македонија: да не се пали оган во шуми на отворен простор и на необезбедени места, да не се палат стрништа меѓу и други површини, да не се фрлаат стаклени шишиња и друга стаклена амбалажа и отпад, да не се врши палење на отпад и друг горлив материјал, да не се фрлаат остатоци од цигари, земјоделската и друга механизација да биде технички исправна и опремена со пропишаните средства за почетно гасење на пожари. Во случај на опасност од настанување или веќе настанат пожар, граѓанинот е должен да ја отстрани опасноста, односно да го изгасне пожарот, а доколку не е тоа во можност, веднаш да извести територијалната противпожарна единица на бесплатниот телефонски број 193 или полицијата на телефонот 192. Казната за палење оган на јавна површина изнесува 200 евра.
На крводарителска акција која се одржа во големата сала за состаноци во зградата на локалната самоуправа на општина Крива Паланка беа собрани 37 единици крв. На крводарителската акција која се одржа во големата сала за состаноци во зградата на локалната самоуправа на општина Крива Паланка беа собрани 37 единици крв. Ова е 14-та акција на општинскиот Црвен крст од Крива Паланка која се реализираше во соработка со Институтот за трансфузиона медицина Скопје. Секретарот на општинската организација Црвен крст Крива Паланка Дарко Пишовски истакна дека иако температурите се исклучително високи, голем број граѓани сепак излегоа од своите домови во периодот од 9 до 16 часот кога се одвиваше акцијата и ја покажа својата хуманост. Паланчани потврдија дека ништо не е поважно од дарувањето и спасување живот, рече Пешовски. Според годишниот план за крводарување, предвидено е да бидат собрани 711 единици крв, од кои заклучно со денешната акција собрани се вкупно 541 единица. Со тоа годишниот план е реализиран 76%. Подобрување на социоекономската положба на младите од општините Пробиште, Пчашка и Старо Нагоричане има за цел проект од градење на локални капацитети за креирање младински политики, кој го спроведуваат Фондацијата за предприемачки сервис за млади и Фондација Евроцентар. 20 млади представници од граѓански организации од општините Пробиште, Пчашка и Старо Нагоричане учествуваат на дводневната обука која се одржува во комплексот Етно село како дел од активностите на проектот градење на локални капацитети за креирање на младински политики финансиран од Европската унија. Проектот го спроведуваат Фондацијата за предприемачки сервис за млади и Фондацијата Евроцентар во соработка со надлежните од трите општини. Идејата е да се подобри соработката помеѓу овие три таргет групи, односно да се утврдат потребите на младите луѓе во трите општини, а исто така да се утврди соработката помеѓу граѓанските организации како и општините со кои што соработуваат со цел подобро имплементирање и креирање на локални младенски политики кои што ќе ја подобрат социоекономската состојба на во овој регион. Проектот предвидува формирање на три заеднички форуми составени од представници на општините, граѓанските организации и младите, кои ќе ги дефинираат и имплементираат локалните мерки. Преку проектот ќе се покаже начинот на кој треба да се работи со младите. Земете ја пример општина Чашка или општина Старо Нагоричане, каде што има 5000 жители, а постојат 36 села. Е, сега замислете ги селата, значи селата се по 5-6 кукички. Како да ги собереме младите? И младите бегаат, кои од овој регион бегаат во Афганистан, од Чашка бегаат повеќе Германија, Италија, Англија и така натаму. Нашата цел беше да се изнајде начин како сето тоа да се направи соработка и секако да води кон економски развој, односно вработување на младите. Проектот започнал со утврдување на проблемите и потребите кои ја ограничуваат економската независност на младите од трите општини, пошто граѓанските организации и креаторите на младинските политики ќе ги насочат идните активности и мерките кои треба да бидат во согласност со приоритетите на Националната стратегија за млади. Во просториите на Националниот Ромски Центар вчера беше промовиран документарниот филм за Роми, народни херои, учесници во Народно-ослободителната војна во организација на Тетовската организација Англонипе. Во Националниот Ромски Центар Тетовската невладина организација Англонипе го промовираше документарниот филм за Ромите, посветен на учеството на Ромите во Народно-ослободителната војна. Браќата Рамис и Хамит и инаку жители на Шуто Ризари учествувале во Народно-ослободителната војна во периодот од 1941-45 и двајцата загинале Хамит на подрачјето на Косово, а Рамис Хамит на Сремскиот фронт. Целта на промоцијата на овој филм е да се прикаже дека ромите заедно со останатите етнички заедници биле учесници во борбата против најголемото зло на 20-тиот век фашизмот и во создавањето на независна федеративна република Југославија, аналогно во создавањето на федеративна република Македонија. Поради тоа, ромите не се граѓани од втор, ниту од трет ред, туку се рамноправни граѓани на денешна Република Македонија, што е утврдено во преамбулата на Уставот на Република Македонија, се вели во соопштението доставено до медиумите. Целта се нагласува е да се подсетат новите генерации на ромите, дека за слободата се дадени жртви и од ромската заедница.
Детскиот младински ансамбл Срма од Куманово ги организира традиционалниот годишен концерт на кој ќе ги представат сите кореографии на кои работеа во текот на изминатата година. Концертот ќе се одржи на 28 јуни во Центарот за култура Трајко Прокопиев. На 28 мај овој месец во големата сала во Центарот за култура Трајко Прокопиев, детскиот младински ансамбл Срмо од Куманово го организира традиционалниот годишен концерт на кој ќе ги представат сите кореографии на кои работеа во текот на изминатата година. Организаторите најавуваат и присуство на гости од останатите балкански земји, односно од градот Сливен, Бугарија и фолклорното друштво од Прокуплје, Србија. На настанот ќе биде презентирана културата, традицијата, многу песни, игри и обичаи, како од македонскиот фолклор, така и од културното богатство на Србија и Бугарија. Инаку Срма во просек на годишно ниво организира околу 20 на домашни и 4 меѓународни настапи. Кривопаланечката јавност имаше можност да присуствува на еден секојдневен настан насловен Лето со книгите на Сузана Турунджиева, на кој пеачката, книжевник и водител Турунджиева ги презентираше нејзините 5 книжевни дела, а воедно и музицираше. Во градската библиотека Кочорацин Крива Паланка се одржа настанот насловен Лето со книгите на Сузана Турунджиева, на кој познатата водителка, пејачка и авторка ги промовираше своите дела пред кривопаланчани. Во организација на Националната установа Центар за култура Крива Паланка се организираше промоција на 5 дела на Турунджиева. Моите зборови, мој живот, животот не е бајка, куфер со соништа, 5 минути и љубов и грев. Јас се обидувам во секоја од моите книги да не трошам џабе хартија. Секаде да испратам некаква порака, а пораката пред се базира на искреноста и на силната моја желба и енергија да поместувам планини со оној капацитет со кој јас го располагам, а мислам дека немам супер моки, како што каже и мојата кирка во Воведот, не сум супер жена, имам и јас само две раци и две нозе, ништо повеќе од тоа. Но се трудам да го дадам својот максимум и целиот живот се обидувам да бидам најдобрата верзија од себе. Не за да ги фасцинирам останатите, не за да се представам себе си во некое блескаво светло, туку за тоа што сум убедена дека кога човек има добра волја, добра намера, кога човек работи на своето себеспознавање и на својот личен внатрешен растеж, тој нема работа која не може да ја оствари. Турунджиева рече дека некои од делата се инспирирани од вистински настани и случаи, некои пак додаде се плод на имагинацијата, но без исклучок сите носат важни пораки. Мислам дека во секоја од моите книги, особено последните два романи, има неверојатни пораки испратено за нешто што ненормално многу ни недостига нас во овој современ свет на модерни технологии, на паметни телефони, ние заборавивме да сакаме, ние да заборавивме да сочувствуваме, ние заборавивме да помагаме, да респектираме, да бидеме луѓе, добрината ја нема, исчезнува, љубовта е сведена на интереси, луѓето се среќни кога флиртуваат со својот телефон и се потполно задоволни во она што го даваат како краен ефект. И мислам дека тука се обидувам да ги освестам луѓето, тука се обидувам да се наметнам на мојот читателски круг кој од ден на ден станува се поголем и тоа многу ме радува, бавно одино многу ме радува. И токму едни такви пораки за безусловното пријателство во кое што не гледаш математика, не гледаш никаква компензација, туку само хемија, размена на добра и кога е љубовта го игра главниот збор, тогаш апсолутно не постојат никакви интереси. Турунджиева ги почести присутните со интерпретација на неколку музички номери, а рече и дека покрај се и актуелноста на социјалните мрежи, ништо не може да ја истисне и исфрли од употреба книгата како медиум. Најави дека веќе на есен од печат ќе излезат уште два романи со актуелна тематика. Денес во музеј на град Кратово беше отворена изложбата на плакати од 1950 година од врвни полски и европски мајстори на уметност. Во музејот на град Кратово беше отворена изложбата на плакати од 1950 година од врвни полски и европски мајстори на уметноста. Изложени се плакати од доцните 50-ти години, величествен пример за експлозија на модерност во полската уметност. Токму во тие години полската школа за постери станала и позната со името на Хенрих Томашевски како водечка фигура. Постерската уметност создадена во Полска е филозофска, кратка и минималистичка, беше кажано на изложбата. Концептот на визуелна комуникација оформен од полските дизајнери на
постери од 1950-тите и 1960-тите години се уште е валиден и денес. Меѓу изложените дела во Кратово се наоѓаат постери на неколку генерации графички уметници, вклучувајќи ги мајсторите на полската постерска уметност: Леница, Мајевски, Младоженец, Старовјејски, Швежи и Томашевски. Сликарските потези, хуморот и силната индивидуалност на секој автор зборуваат низ нивните дела. Ова се особеностите кои од Полската школа за постери направија пионер во замаглувањето на дистинкцијата помеѓу дизајнерот и уметникот. Децени и потоцна, младите таленти од цела Полска продолжуваат со свој динамичен стил, достоен на нивните предци. Активноста на паралелната мрежа и безбедносните пропусти во системот за следење комуникации по вторпат во овие 15 години ја предизвикаа политичката криза, истакна шефот на државата Ѓорги Иванов во своето обраќање до јавноста. Активноста на паралелната мрежа и безбедносните пропусти во системот за следење комуникации по вторпат во овие 15 години ја предизвикаа политичката криза, истакна шефот на државата Ѓорги Иванов во своето обраќање до јавноста по неуспешниот импичмент за него кој беше поднесен од опозицијата. Она што опозицијата го зборуваше на собраниска говорница кога се расправаше по одговорност на шефот на државата, ќе остане сведоштво за идните генерации да знаат ништо поминала Македонија и како оваа генерација политичари ја разбирале и практикувале политиката, рече Иванов. Договорот од Пржино кој направи со посредство на меѓународниот фактор и формирањето на специјалното обвинителство не значеше разрешување на кризата, наместо тоа кризата се продлабочи. Закани имаше многу и однатри и однадвор, рече председателот. На северната граница имаше упат од 40 члена вооружена насилно екстремна група. Оваа група имаше за цел да изврши осветнички терористички акти за полициската акција од 9 мај во Куманово. Тогашниот министер за внатрешни работи од опозицијата е добро информиран за она што зборува. Тој можел на претениците од опозицијата да им ги пренесе класифицираните информации за сите закани што ги имавме тие денови. Како членови на собраниските комисии за надзор и контрола, ти имат право да ја знаат вистината, рече председателот Иванов. Според Иванов, специјалното јавно обвинителство во време на кризната состојба распуштено собрание и техничка влада со ограничен мандат, со парализирани безбедносни институции и нарушен систем на команда, вршеле селективен прогон кон само една политичка структура. За жал, наместо инструмент за правда, специјалното јавно обвинителство се покажа како инструмент за уцена. Од сите милион фајлови кои кажуваат дека ги имаат, ги одбра само оние кои се однесуваат на представниците на власта на ВМРО-ДПМН. Селективниот прогон на специјалното јавно обвинителство создаде мачна атмосфера во општеството. Јас јавно прашав по која методологија се одбрани само тие случаи. Одговорот го даде лидерот на опозицијата, кој изјави дека специјалното јавно обвинителство постапува исклучиво по пријави доставени од опозицијата, рече шефот на државата. Иванов ги отфрли обвинувањата дека со полицијата има за цел да ги заштити политичарите и да испрати порака дека тие се недопирливи. Денес единствениот аболициран политичар во Македонија е господинот Зоран Заев. Доколку не блефира, го охрабрувам врз основа на законските измени да го одржи дадениот збор и да поднесе формално барање за повлекување на неговото помилување, рече шефот на државата. Председателот истакна дека единствени кои ја нарушиле правната држава биле лидерите на СДСМ и ДУИ. Тие двајцата, како што рече, трчале по амбасади на странски држави, токму Заев и Ахмети, според Иванов, ја загрозиле правната држава, сувереноста и независноста. Председателот уште еднаш потенцираше дека никому не му е забрането да протестира, да го искаже своето незадоволство, но институциите мора да воведат ред. Никаде не се толерира хулиганство, вандализам и уништување туѓ имот. Тој ги повика партнерите да не ја користат состојбата за остварување свои интереси. Ја повика Европската унија и НАТО да го деблокираат патот на Македонија. Иванов на лидерите на партиите им порача да внимаваат договарат, олеснувачите да внимаваат какви пакети предлагаат, а претениците да внимаваат какви закони гласат. Автентичниот невладин сектор, кој со години конструктивно придонесува кон решавање на бројни проблеми во општеството, да се дистанцира од оние поединци и групи кои протестираат само за да профитираат, рече председателот. На политичките лидери што не ја признаваат институцијата, председател им порача дека се должни да не ја загрозуваат независноста и суверенитетот на Македонија со доведување во состојба на подчинетост и зависност кон другите држави, центри на моќ или недржавни актери. Политичката криза има цена на чинење, но и во такви услови Македонија покажува најдобро можно ниво на посветеност на берлинскиот процес, изјави шефот на дипломатијата во пресрет на третото продолжение на самитот на Западниот Балкан.
За политичката криза и незиното влијание врз напредувањето на земјата кон Европската унија се осврна и француската амбасадорка во Македонија, која заедно со француски амбасадор задолжен за организирање на Парискиот самит, денеска учествуваа на конференцијата. И во други земји има кризи, но најважно е политичките партии да продолжат да разговараат и да се договараат околу изборите, затоа што политичката криза генерира и друг вид кризи, односно не треба земјата да се најде во некаква економска криза или во недостигна доверба, рече ОЕР. Париската конференција како трето продолжение на Линскиот процес, освен прашање за младите и граѓанскиот сектор, ќе биде фокусиран на инфраструктурно поврзување на регионот. Македонија од досега 10 одобрени регионални проекти е вклучена само во еден. Грасин за тоа рече дека секоја од земјите треба да настапи со проекти од регионално значење и зрели за спроведување, врз основа на што Европската комисија го одобрува нивното финансирање. Поповски во тој контекст пак упати критика до комисијата дека средствата за проектите треба да бидат фер распределени, велејќи дека Македонија има предлози за приоритетни проекти и тоа за користење средства од грантови, за што крајниот збор го има Европската комисија. Конечни одлуки во овој момент се уште не се донесени, но мислам дека секој оној кој носи одлуки и по кој било критериум ке заборави на фер дистрибуција на средствата, меѓу земјите треба да размисли каква порака упатува до граѓаните. Со други зборови, Македонија ке мора на еден или друг начин да ги реализира и ке го направи тоа, изјави Поповски. Шефот на дипломатијата во пресрет на престојниот самит на Европската унија во контекст на препораката за преговори на земјата рече дека тоа е нешто што ќе го оцени комисијата во својот ноемврски извештај. Според него, ако се задржи фокусот за спроведување на итните реформски приоритети без оглед на брзината на одвивање на политичкиот диалог, Македонија има капацитет за водење преговори со Европската унија. Останатото е политичко прашање, советот, вели Поповски, носи одлуки врз основа на политички проценки. Германската канцеларка Ангела Меркел истакна дека Берлин е ангажирана за екнувањето на источното крило на НАТО. Ова се вестите од светот денеска. Германската канцеларка Ангела Меркел истакна дека Берлин е ангажирана за екнување на источното крило на НАТО. Само неколку дена, откако министерот за надворешни работи, Штајнмајнер, побара да не се предизвикуваат непријателски реакции со Русија. Меркел изјави дека ќе продолжи да води редовен диалог со Русија, но напомена дека ќе има нови закани во близина на Европа и дека е решена да ги зголеми расходите за одбрана и за екнување на НАТО. Штајнмајнер повика на постепено олеснување на санкциите на Европската унија кон Русија, со напредок на Москва во исполнување на Минскиот договор за прекин на огнот во источна Украина, додека Меркел настојува санкциите да бидат укинати кога спогодбата со Минск ќе биде целосно исполнета. Францускиот председател Франсуа Оланд оцени дека иднината на Европската унија е во игра на време на британскиот референдум за останување или излегување од Европската унија, пренесува дописник на МИА. Оланд притоа додаде дека Париз ја го смета како дефинитивно заминување на Лондон и притоа предупреди на многу сериозни ризици за британците да не можат повеќе да имаат пристап на европскиот пазар во случај на Брексит. САД заедно со Канада, Германија и Јапонија ќе организираат конференција за собирање на хуманитарна помош за Ирак, која ќе биде одржана на 20 јули во Вашингтон, соопшти синоќа американскиот State Department. Ова ќе биде обид да им се помогне на луѓето во Ирак, кои се погодени, дали со хуманитарна криза, дали со уништување, кое во земјата го предизвика исламската држава, истакна портпаролот на State Departmentот Джон Кирби. Атлетскиот клуб Куманово продолжува да ги нежи успесите и да соборува рекорди. На одржаното државно првенство успеа да се обезбедат влез за учество во репрезентацијата на Балканската сениорска олимпијада, која викендов ги очекува во Романија. Атлетскиот клуб Куманово продолжува да импресионира со своите резултати. Успесите се редат без разлика дали се на домашната или меѓународната сцена. Матеја Ефремовска на одржаното државно првенство за младинци повторно успеа да го собори државниот рекорд по четврти пат во фрлање диск. На младинското првенство настапив во конкуренција, бидејќи веќе сум сениор. Настапував во дисциплината фрлање диск и го подобрив по четврти пат овој месец државниот рекорд. Многу сум задоволна и нема да настапам на Балканското првенство, бидејќи имам други обврски, а веќе се чувствувам и умор.
Другите двајца представници Милан Велјковиќ и Никола Стојановиќ успеа да обезбедат влез за надпревар во репрезентација и задоволни се од остварените резултати во изминатиот период. Настапив на надпреварот до 19 години, односно младинци, во скок во височина и скок во далечина. Во скок во височина се закитив со златниот медал, додека во скок во далечина освоив второ место. Па секогаш може подобро, но овој надпревар не беше нешто, не се прикажа во најдобро светло, но е, се надевам сега, нели, утре заминуваме за престојното балканско првенство, сениорско балканско првенство кое ќе се одржи сабота и недела, па се надевам дека таму, односно очекувам подобри резултати. Учествував на две дисциплини, 100 метри и 400 метри со пречки. На 100 метри завршив како пето пласиран, но бидејќи имаше двајца надпреварувачи од Косово кои се надвор од конкуренција, го добив бронзениот медал и исто така на настапив на 400 метри со пречки, таму завршив како прво пласиран и го подобрив својот личен рекорд за повеќе од една секунда. За нивниот тренер најважни се постигнувањата на личните резултати и соборување на што повеќе рекорди. Бидејќи овој шампионат беше изборен за репрезентацијата, односно за неколку репрезентации возрасти до 17 до 19 години и потврда на резултатите за сениори, беше битно да се настапи, значи, со остварување на доста добри резултати, не само освојување на првото место, бидејќи првото место е неопходно. Зодење во репрезентација, но не е доволно секојаш, значи мора се има и добар резултат. Овој викенд повторно имаат шанса за нови успеси на Балканска олимпијада во Романија, на кој Никола, Милан и Матеа се повикани да учествуваат. На 2. и 3. јули ги очекуваат двете балкански првенства во исто време до 17 и 19 години. Едното е во Србија, а другото е во Турција. Европското првенство е централен настан за љубителите на спортот во Македонија, а до крајот се очекува голема борба околу тоа кој ќе стане новиот шампион на стариот континент. За досегашниот тек на шампионатот и понатамушните очекувања разговаравме со некогашниот фудбалски ас од Куманово Горан Георгиевски. Господин Георгиевски, завршија натпреварот од групната фаза на европското првенство, па еве според твое видување каков е квалитетот и реално ти очекуваш ли ваков распред? Па нормално се очекуваше ваков распет на нови надпревари, но може да кажеме дека некои квалитетни надпревари не видовме. Сем Италија, Белгија и Хрватска, Шпанија е тука нешто да кажеме нешто поквалитетно, така да сега за сега некои квалитетни надпревари немаше, но сепак фаворите се провлекува, помина во втор круг, каде што се надеваме дека, мислам дека ќе има по-квалитетни надпревари во вториот круг. Дерби на осмина финалната рунда, сега кој на мечот Италија и Шпанија, штета што овие две селекции се среќаваат. Што мислиш според тебе, кои се фаворити за пласма во четвртфиналето? Па ја напоменав дека Италија одигра добри два надпревари. Ако одигра вака, мислам дека Италија е еден од фаворите за освојување на Европското првенство. Тука може да ги напоменеме и Хрватите, кои одиграа доста квалитетно во овој прв дел. Секогаш не може да ги изоставиш и Шпанците, кога се паднаа две силни репрезентации по квалитет. Ке видиме тактички Италијаниве се некако позатворени и подобри моментално, во подобра форма. Така да тука не смееме да ги изоставиме ни германците, каде што така темпират форма, секогаш играат по-квалитетно во тие групи на елиминација. И Белгија? Нормално Белгија да има еден силен квалитетен состав, која таа генерација стварат малку подолг период. Во играни се, но првите два надпревари не покажа некој квалитет во игра. Третиот надпревар го одиграа добро. Нормално, сега, кога дојавме во оваа група на елиминација, ќе се игра по-квалитетно и мислам дека ќе има по-квалитетен фудбал за гледање. И за крајот уште едно прашање, според тебе, кој е финале ти го очекуваш и кој ќе биде новиот европски шампион? Лошо да прогнозираме, да кажеме кој ќе игра финале, но ќе видиме како е битно е како ги темпираат формите за репрезентација, како ја темпираат формата за цел. Јас сум за германците и италијаниве. Иако германците не одиграа нешто квалитетно, но секогаш така играат постепено,
ја качуваат формата за крај. А новиот шампион? Ќе видиме. Лошо да прогнозираме пред време. Благодарам. Благодарим на вас. Раководството на машката ракометна екипа на Вардар за нов спортски директор го назначи некогашниот руски репрезентативец Едуард Кокшаров, кој од следната сезона ја превзема функцијата. Поранешниот руски ракометен нас Едуард Кокшаров ќе извршува улогата спортски директор на Вардар почнувајќи од 1 август. Ангажирањето на личност како Кокшаров очекуваме да донесе нов квалитет на организацијски план во Вардар. Ние сме подготвени да учиме и да реализираме секоја нова идеја што може да донесе подигање на нивото на квалитет не само во играта, туку и на сите други полиња во Вардар. Нашиот клуб секогаш е отворен за искусни луѓе кои можат на било каков начин да помогнат во реализирање на поставените цели. Едуард Кокшаров се вклопува во нашиот систем и верувам дека ќе можеме набрзо да ја видиме придобивката од нашата соработка, истакнал Давор Стојановски, извршниот директор на Вардар. Во својата спортска биографија Кокшаров има настапувано за екипите на Скиф Краснодар, Пивовар на Целје и Чеховски Медведи. Со екипата на Целје Пивоварна стана европски првак во Лигата на шампионите во 2004 година, а 9 пати првак на Словенија во периодот од 1999 до 2008 година. На репрезентативен план, најголемите успеси со селекцијата на Русија му се златниот медал на Олимпијадата во Сидне 2000 година. На Европското првенство во фудбал завршија надпреварите од групната фаза, пошто ги добивме осми на финалните двојки. Следуваат информациите од меѓународен спорт. Со одигрувањето на последните две средби од групната фаза, веќе јасен изгледот на осми на финалните двојки од овој европски шампионат. Исланд со голот постигнат во самиот финиш против Австрија, ја избегна Хрватска и во следната фаза ќе игра против Англија, додека коцкестите сега во осми на финалите ги очекува тешка пресметка против Португалија. Светскиот првак Германија ќе се сретне со Словачка, додека домаќинот Франција за противник има Република Ирска, која дојде до осми на финалите со голот во самиот финиш. Назадоволни сигурно се играчите на Велс, кои за место во четвртфиналето ќе се борат со Северна Ирска, која е најслаба селекција од овие 16. Еве ги двојките за осми на финалето: Швајцарија, Полска, Велс, Северна Ирска, Хрватска, Португалија, Франција, Република Ирска, Германија, Словачка, Унгарија, Белгија, Италија, Шпанија и Англија, Исланд. Престојното лето треба да биде едно од најинтересните на пазарот во НБА лигата со оглед на врвните имиња кои стануваат слободни агенти и ќе бидат достапни за трансфер. Прв нога повлече Дерек Роуз, откако суперзвездата на Чикаго Булс ја прифати понудата да стане дел од Њујорк Никс. Њујорк по неколку очајни сезони беше во потрага по нова звезда за својот играчки ростер, а желбата на Фил Джексон да биде доведен токму Роуз се исполни откако беа договорени деталите за размената на двата клуба. Чикаго заедно со Роуз во Њујорк ќе го испрати Джастин Холидеј, како и пик од втората рунда од престојниот драфт, а биковите за возврат ќе ги добијат Робин Лопес, Хозе Калдерон и Джериан Грант. Италијанскиот клаучо лигаш Интер ќе се обиде да доведе неколку квалитетни засилувања во овој летен преоден рок. Тренерот Роберто Мачини посакува да ги има во составот Еден Джеко и Јаја Туре, фудбалери со кои своевремено сработуваше во англискиот премиер лигаш Манчестер Сити. Јаја Туре на изедната врата од својот клуб со оглед да тоа дека не е во плановите на новиот менеджер Пеп Гвардиола, а и Джеко најверојатно ќе го напушти Олимпико откако не успее да се наметне во дресот на Рома. Манчини сака да искористи тековната ситуација кај двајцата фудбалери и да ги доведе на Джузепе Меаца. Се работи за навистина квалитетни искусни фудбалери кои би претставувале значење засилување за Интер во престојната сезона. Од друга страна, јасно е дека клубот ќе се заменат Стефан Јоветич и Адем Љајич. Раководството на клубот, освежено со кинески капитал, ќе се обиде да го врати Интер на позициите кои некогаш ги имаше при самиот врв на италијанскиот фудбал. Времето во Македонија сончево и топло, попладне со мала до умерена облачност, ке дува слаб до умерен ветер од североисточен правец. Овој индексот ке изнесува 8. Thank you.
Тука е крајот на дневникот. Ви благодарам на довербата. Имајте пријатен ден.